Седум независни кандидати за градоначалници и шест независни листи за советници се пријавени во Државната изборна комисија за локалните избори на 19 октомври. Според ДИК, независни аспиранти за градоначалници има во Пробиштип, Македонска Каменица, Свети Николе, Кочани двајца, Чешиново, Облешево и Виница. Бројот на пријавените независни листи за советници е шест, а борбата за место ќе се води во Свети Николе, Кочани, Пробиштип, Македонска Каменица, Чешиново, Облешево и Виница. Пред да се соочат со избирачите, пред сите нив претстои уште една постапка. Сите потписи заедно со потребната документација ги доставуваат во Општинската изборна комисија, каде што Општинската изборна комисија има рок од 24 часа од приемот на кандидатските листи да истите да бидат разгледани и дали да ќе бидат потврдени, и доколку имаат некои недостатоци, го известуваат подносителот на листата за истите да бидат отстранети во рок од 48 часа. Значи, крајниот рок за поднесување на кандидатски листи, согласно роковникот на Државната изборна комисија, е до 13 септември до 24:00 часот. Локалните избори ќе се одржат на 19 октомври, кога ќе бидат избрани советниците и сите кандидати за градоначалници, кои ќе освојат 50% од гласовите од вкупниот број излезени гласачи. За останатите претстои втор круг, кој ќе се одржи 14 дена подоцна.